Благодарам, подпредседателе, почитувани колеги, почитувана македонска јавност. Зборуваме за закон за задолжување со цел за унапредување на основното образование. Зборуваме за влог во образованието. Во основното образование каде што се стекнуваат писменоста, основните вештини, се стекнуваат воспитанието, се социализираат децата, од нив се прават луѓе кои што во иднина ќе бидат, можеби, идните пратеници, идните економисти, професори, идните министри, идните лекари и така натаму. Зборуваме за влог во иднината на државата и ние овдека имаме дилема дали треба да поддржиме еден ваков закон. Всушност, овој проект за унапредување на основното образование е дел од новата 4-годишна стратегија на Меѓународната банка за обнова и развој, Светска банка, за партнерство со земјите во периодот од 2019-2023 година. Основната цел на проектот е да ги подобри условите за учење во основното образование во земјата. Не е ова туку така дојдено, туку ова е дојдено со голема анализа направена од релевантни, не само стручни лица од нашата држава, туку и меѓународни институции кои се бават со процесот на образование во европски рамки и светски рамки. Всушност, што беше забележано и кога се подигна алармот за тоа дека во образованието му фалат многу нешта, посебно во основното образование. Тогаш кога последователно неколку пати на тестирањата на ПИСА нашите 15-годишни деца покажуваа елементарни непознавања. Кога се види дека има огромна дупка во знаењето на тие 15-годишњаци, а тоа е всушност период на ученици кои веќе го поминале основното образование, значи поминале низ тие клупи и тие навистина покажуваат многу големи дупки во знаењата. Посебно тогаш беше подигнат алармот и сите скоро, па мислам дека и просветните работници на ниво на цела држава, зедоа да размислуваат и да анализираат. Ви кажувам, во посредништво со меѓународни институции. Што му фали на нашето образование да така колабира и такви резултати се покажуваат? Пред се, му фалат вистински реформи, поинаков концепт на образование, му фалат услови за работа, нагледни средства, му фалат едуцирани, односно дообразовани, доопремени со нови современи технологии и знаења за користење на тие технологии на наставниот кадар, му треба еден добар начин на самоевалуација на постигнатите резултати во одредени периоди од учењето на учениците. И тоа не само за да се оценуваат дупло, како што беше со екстерното тестирање, туку за да се види во кој наставен предмет зашто е потребно да се интервенира. Дали треба да се менува наставната програма, дали треба да се дадат повеќе часови, што е потребно, што треба да се вложи и да се направи најдоброто за учениците. Почнувајќи од овие припреми, морам да ви кажам дека прво што требаше да се направи, да се донесе нов закон за основно образование. И тоа го донесовме. Со јавна расправа, со прифаќање на тогашната, овдека има во клупите опозиција која што учествуваше со голем број на амандмани и ниту еден од колегите не гласаше против за тој закон за основно образование. Во секој случај, потоа беше донесен и законот за наставници и стручни соработници во основното и средното образование и беа дадени основите за да може да се размислува како може една ваква Меѓународна банка за обнова и развој да му помогне на македонското образование, на основното образование. Овој проект што сега е пред нас ќе влијае на широка група на луѓе, засегнати како што се наставниците, учениците, родителите, службените лица од локалната самоуправа, ранливите категории. Директните корисници на проектот всушност се учениците. И ние се што правиме во образование, верувам дека сите го правиме за доброто
учениците, а тоа е за доброто на иднината на државата. Значи, вкупната вредност на проектот изнесува 21,5 милиони евра и истиот ќе се имплементира преку единицата за управување со проектот, која веќе функционира во рамките на Министерството за образование и наука. Проектот се состои од 4 компоненти. Првата компонента е подобрување на учењето на ниво на училиште, 15,11 милиони евра. Целта на оваа компонента е да ги подобри условите за учење, на ниво на училиште, подобрување на основната инфраструктура, опремување на училниците со информатичка, меѓутоа и друга нагледни средства потребни за соодветна реализација на наставните програми, училишна опрема, клупи, столчина, табли и слично, библиотеки и училишни ресурси. А со цел да се ублажат негативните последици во образованието на ранливите категории, ученици предизвикани од COVID-19, проектот предвидува имплементација на програмата за доделување на грантови во насока на обезбедување на туторство и менторство на засегнатите ученици и училишта. Под компонентата 1.1 развојни програми на училиштата и грантови 2,163 милиони евра. Под компонентата подобрување на средината за учење 12,6 милиони евра. Под компонентата 1.3 промовирање на отчетност преку поделување информации 0,345 милиони евра. Втората компонента реформа на следење и оценување на националниот прогрес во учењето 1,895 милиони евра. Ви кажав, овие сиве подкомпоненти си кореспондираат со детектираните недостатоци во образованието, посебно во основното образование. И се детектира дека ние немаме изградено добар систем на национален следење на и оценување на националниот прогрес во учењето. Значи, овие средства тука ќе одат. Во подкомпонентата 2.1 развивање на програма за државно тестирање 1,25 милиони евра, користење на резултати од програмата за државното тестирање на менторство и на училишно ниво 0,645 милиони евра. Третата компонента за јакнување на компетенциите на наставниот кадар, стручните соработници и директорите 2,9 милиони евра. Не се попусто фрлени пари. Сите наставници во основното образование, стручни соработници, директорите на училиштата ќе бидат подложени на постојани периодични подучувања, семинари, кои нема да ги плаќаат како досега од сопствениот џеп, туку државата за да добие треба и да вложи во нив. На тој начин ние со донесување на законот за наставници и стручни соработници во основното и средното образование, во кој што потврдивме дека ќе се залагаме за соодветно вреднување на наставниот кадар, меѓутоа и подигање на нивните компетенции, стручни, меѓутоа и професионални, всушност оваа компонента треба да одговори на тој дел од тоа што сме донесувале. Во однос на компонентата 4, управување со секторот, раководење со проектот и мониторинг и евалуација 1,54 милиони евра, всушност оваа компонента ќе се поддржи секојдневното управување во спроведување на овој проект и на тој начин ќе знаеме и ќе бидат задолжени посебните делови кои што, како што ви кажав, единицата за управување со проекти ќе биде задолжена да во рамките на Министерството за образование и наука всушност цело време се следи и се гледаат доследностите во спроведување на овој проект. Што покажува? Дека целиот проект, вака како што е поделен на компоненти и подкомпоненти, ни дава за право да кажеме дека овдека на вистина нема да има промашување, затоа што се, како што кажав, е законски поддржано, си има основа законска, меѓутоа имаме и задолжение да будно следиме тука, посебно тоа ќе треба да го правиме и ние како парламентарци во делот на надзор на институциите кои што се задолжени да располагат и ги распределуваат овие средства. Почитувани колеги, овој закон нема навистина врска со концепцијата која што сега е
за основното образование. Концепцијата е само прилог, додадена вредност во целокупниот тој, да речам, целокупната слика на правење подобро основно образование. Уште еднаш ќе повторам, гласајќи за ова, гласаме за иднината на државата, гласаме за подобро основно образование. Ви благодарам.